Наставник, гол се соблекувал во основното училиште Методија Митевски Брицово Лозова, а скандалозните фотографии ги постирал на социјалните мрежи. Јавија револтирани родители на деца од ова училиште. Дечково е наставник, а гол се слика во школската сала по физичко воспитување, а фотографиите на стори ги пушта без срам, ни напиша зар препастен родител. Телевизија Стар во контакт стапи со другите родители кои силно се вознемирени поради случајот, но и за кој велат дека има свое минато. Истиот наставник и досега покажувал сексуална наклонетост кон своите ученички, но останатите наставници, педагогот и психологот од за нас непознати причини ова го толерираа, вели родител чиј идентитет е познат на Телевизија Стар. Сепак, кулминацијата е денешното објавување на фотографиите на социјалните мрежи, кои многу брзо стигнале до учениците кои ги споделувале, но паралелно и до родителите. Случајот нанози ги крена сите во Лозово, но и градоначалникот, директорот на училиштето и наставниците. Според нашите информации, во доцните попладневни часови е одржан итен состанок на сите наставници, директорот и градоначалникот на Лозово. Што е разговарано и каква одлука е донесена? Случката се има случајно денес, значи ќе бидат сите аргументи заставени на маса, веќе разговаравме, има директор на самата институција, значи ќе бидат преземени сите действија согласно важечките закони во Република Македонија. Значи сега имаме направено еден состанок, имаме срочено факти, имаме кодекс на однесување, кодекс на однесување на наставници, имаме статут на училиште, имаме се што ни е потребно, веќе извадено, завршено во целост. Училиштето Методија Митевски Брицо има околу 150 ученици и во моментов тие и нивните родители се во исчекување епилог на случајот. Доколку овој наставник итно не биде отстранет од наставниот процес и кривично гонет, тие најавуваат протести пред училиштето, а некои се заканија и дека децата нема да ги пуштат на настава.